Врз основа на вашиот годишен извештај, вие и вашите истражувања за полициската бруталност, по-конкретно за случаите од 5 мај и посетата на демонстрантите тогаш и како се развиваше ситуацијата, може да направиме паралело со вчерашните демонстрации, 12-те демонстранти приведени и повредени, какви се вашите следничи кори? За жал, наместо намалување на полициската бруталност и казнивоста на тие што вршат такви дела, бројките во Народен правобранител покажуваат дека се зголемува бруталноста при полициското постапување. Тоа го покажува извештајот од 2015 година, но ние очевидци сме и на синоќешните настани, каде исто така од синоќа моите екипи се на терен и во полициските станици истражуваат по однос на постапката на полицијата, а денеска се упатени и кон болниците затоа што има повредени по скопските болници. Но тоа ќе видиме каков извештај ќе донесат. Од друга страна, сакам да информирам јавноста дека и судот за човекови права во Страсбур ја предупредува веќе Македонија затоа што има доста пресуди по однос на неефикасната истрага на полициската бруталност. Така да Македонија е општество во кое има висока полициска бруталност се случува, од друга страна истрагите по однос на казнивоста се како да ги нема. Ако се гледат бројките во јавното обвинителство по однос на кривични постапки против полицајци и ако се гледат бројките во Министерството за внатрешни работи и во Народен правобранител, доаѓаме до лесен заклучок дека само Народниот правобранител поднесува пријави за полициска бруталност, а од друга страна, обвинителството скоро да и да не постапува. Демонстрациите беа резултат на одлуката на председателот Иванов за аболиција. Како и се очекуваат и денеска да има исто така протести? Како вие би ја искоментирали неговата одлука и што би им порачале на денешните демонстранти кои што ќе излезат на улица и кои се очекуваат повторно да се судрат со полицијата? По однос на одлуката на председателот за групно помилување, мислам дека ова беше очекуван потез. Од причина што уште кога Уставниот суд го укина Законот за изменување и дополнување на Законот за помилување, јас искучив со реакција. И јавно апелирав до председателот за да води сметка, поготово во сегментот на делата кои се однесуваат на ранливите категории, на децата и така натаму. Но од друга страна, гледаме дека го раздвижи по широката јавност по однос на тоа негово постапување, но истото го оставам на страна. Како последица на тоа се овие немири, како последица на тоа имаме денеска и повредени во полициската станица Беко, мислам двајца беа, едниот имаше и лекарска интервенција, од друга страна загрижува тоа што денеска Министерството за внатрешни работи ни ги затвори вратите, не ни дава пристап да ги следиме тие 10 плюс 2, 12, и затоа екипите беа опатени кон болницата за другите. Со ова сакам да кажам дека денеска преку вас апелирам прво до граѓаните. Секако дека протестот е нивно право на таков начин да изразуваат нивната загриженост или нивниот револт по однос на одлуката на председателот. И тоа ги повикувам да нема насилство, затоа што насилството е лошо. И го осудувам секако. Но од друга страна ги предупредувам
представниците на Министерството за внатрешни работи да не помислат без процедура и со прекршување на закон да употребуваат сила, затоа што тоа е повреда на човековото право. Јас мислам дека и понатака ќе има протести, еве слушаме, има најави дека ќе има, затоа упатувам апел до граѓаните, од друга страна до полицијата, нив ги предупредувам за тоа што Македонија многу лошо стои по однос на полицијското постапување. Мислите дека може оваа ситуација да ескалира и како би се одразило тоа на престојните избори на 5 јуни, како што се очекува, и се поголемите, односно можноста за се поголеми изборни нерегуларности и манипулации, како се приближуваме до датумот? Видете, имаме информации сега веќе што се случува после пржинскиот договор по односи на изборите. Секако дека може се каже дека еден вид повреда на тоа право и на начин што наместо да создадеме клима, граѓаните многу помасовно, многу по смирено, многу по, како да кажам, да уизразуваат правото на глас, тие како да ги заплашуваме, како да се заплашени со ваквите настани, и верувам дека тоа ќе има израз. Не знам како ќе се развијат настаните со протестите и како ќе биде односот на и на овие што протестираат и на полицијата, но секако дека тоа влијае во вкупната атмосфера, така да граѓаните кои сакаат мирно да гласаат, секако дека државата не може и по никој случај не им го обезбедува тој таа можност за да го стваруваат нивното право согласно устав и закон. Не знам, навистина, и јас во овој момент ги гледам и јавните дебати на разни и аналитичари и интелектуалци, како да полека станува се бесмислено. Има една појава каде што граѓаните почнуваат да мислат дека бесмислено е да се разговара или да се дебатира за тоа дали се почитува закон или не се почитува закон. Дали одредена процедура е запазена, па земете го последно и ова одлуката на председателот за помилување. Така да излишно е да се дебатира више. Граѓаните имаат перцепција дека кај нас не функционираат институциите тотално, дека интегритетот на институциите е разрушен до нигде. Како што се развиат настаните, наместо да се враќа таа доверба уште повеќе со самиот чин на постапување, институциите го руинираат нивниот авторитет и не им даваме можност на граѓаните да веруваат во институциите. Вете, не може да се замисли во едно демократско општество председател на Комисија за заштита од дискриминација да е на протести. Не може да се замислува председател на антикорупцијска комисија да даде неодмерени многу, како да се изразам, изјави кои се не само недолични, туку многу лоши. И на ваша обшта оценка, вклучувајќи го генерално извештајот од 2015 година и она како ни тргна 2016 година во однос на кршење на човековите права и слободи, вклучувајќи ги тука и мигрантите, мигрантската криза? Па, мигрантската криза секако дека заземаше посебно место во обсегот на работа на Народниот правобранител во текот на 2015 година, а продолжуваме и оваа година. И покрај тоа што навремено алармиравме и сите знае дека низ Македонија има странци кои илегално влегле и се биле сместени по селата, органите воопшто не реагираа. Требаше да се дојде до моментот кога, мислам, мај беше тоа 2015 година, кога јас одржав пресконференција и ги повикував органите и по однос на
системот да го подобрат, затоа што најдовме ужасно лоши и услови третман на мигрантите во двата центра, и во центарот за прифат, и во центарот за... Имаше подобрување? Азил, не никако. Застрашувачки податоци имавме по однос на прекршување на процедурите. Јас во неколку ситуации констатиравме како институција дека противправно се лишени од слобода и се држат, мислам дека една моја изјава беше дека буквално по логор. Од друга страна, наместо органите да се подготвуваат, тие како да посакуваат да се да ги затекне кризата, што многу лошо чувство или многу лош впечаток оставија во јавноста, во пошироката, не само во Македонија и надвор, затоа што сликите кои отидоа низ целиот свет по однос на начинот на постапување на полицијата во на границата помеѓу Македонија и Грција беше многу страшна. Понатака, сега имаме се уште такви слики. Јас најоштро ги осудувам, го осудувам начинот на постапување, на таков начин на постапување на полицијата на граничниот премин. Од причина што, јас мислам дека нема потреба употреба на такви средства, хеликоптери, хермелини и така натаму, кои гледаш дека од една страна имаш имаш деца, имаш жени, имаш стари луѓе кои бараат помош, кои бегаат од нешто што на крајот на краиштата на некој им зависи и животот, дали ќе остануваат живи или не ако се враќаат. Ти да постапуваш во средина да имаш жица, ти да постапуваш на таков начин. Јас сум свесен дека Македонија не може сама да се справи, затоа што е поглобален проблем. Но мојата критика е до сите кои на нехуман начин постапуваат. Видете, може Македонија да каже дека немаме услови, немаме можности, меѓутоа може тоа да го оправдува дека со немање капацитети, но не може да ја оправдува нехуманото постапување. Видите сега што се случува во двата кампа кои ги следиме. Полека ги тргат невладиниот сектор и ги тргат, ги отстрануваат хуманитарните организации по однос на Исрана и така натаму, сака државата да го презема. Државата е најлош менаџер, мисле Министерството за труд и социјална политика. Јас се сомнувам дека тие имаат на крајот на краиштата и добра намера да се да ги менаџираат како што треба тие центри, како да сака да создаваат проблеми за потоа да се покаже дека еве се обидуваме да работиме нешто. Така да, имајќи ја предвид севкупната состојба во Република Македонија, и тоа беше остави еден лош белек на тоа како се справува нашите органи со таа криза. Мислам дека можеа многу подобро, а и сега можеа подобро да се справат, но како да не сакаат.